jutro, FB prijatelji, dobar den ili dobro večer, kada da ste od Melbourne. Dobre dojde, koj mu reče, vidi gosti cela večer, gospod raka da ti pozlati. Те можеме да се вклучиме. Сакам да зборувам, како што реков, за емисијата на Васко Ефтов, меѓутоа, еве нека заврши песната и ќе почнам. Добро. Интересно е, почитувани слушатели и вие FB пријатели, да кажам дека денешната емисија, како што реков, сакам да направам една анализа, односно зошто Васко Ефтов се појави со кастриот Реджепи. Некако што го знаеме Васко како лав, како тигар кој ќе распара, ќе го распара својот плен, својата жртва. Имено го знаеме како какви прашања поставува. Меѓутоа тој со со кастриот Реджепи, пратеникот на беса кој требаше да направи 61 пратеник за паѓање на владата на Зоран Заев, интервјуто што имаше во неделата вечерта или вчера утро овде по австралиско време, Васко Ефтов го гледав како да предеше, како некоја маче со павчето да преди, па на топло покрај собата, така зимски еден амбиент. Ја немаше она негова смелост, она негова храброст, оние негови изјави кои ќе ги слушниме. Знаете, Васко Ефтов, како беше интервјуто со Ванковска, па ја направи од такви прашања, ја направи да стани Ванковска, ќе ја видиме на социјалните мрежи. Исто така, Солза Грчева, ако се сеќавате на Солза Грчева, да употребам таков збор, партали ја направи Солза Грчева во споредба со кастриот Реджепи. И тоа Солза ги тоа, мислам, навистина, за мене е многу чудно, затоа што Солза Грчева во тоа и во тој период кога беше интервјуто, немаше никаква улога во Македонија или во собранието, како што е тоа случајот со кастриот Реджепи, кој подпиша на 4 листа, како што кажува и самиот Васко Ефтов, а и кастриот Реджепи кажува и дека подпишал 4 листа, па се подпишал за како 61 пратеник,
и да биде 61-виот тој кој ќе го турни Зоран Заев. А ние знаете, не веруваме во Зоран Заев дека ќе си даде оставка. И Зоран Заев е како еден свекор, ќе ви кажам јас, една мала смешна приказна, малку е недолична, меѓутоа сепак е многу многу поучна. Двајцата комши биле на нива, работеле, па знаата на едниот одела да однеси ручек и вода и така натаму. Пак кога е видел свекорот, ја опцул знаата. Ја опцул знаата, бидејќи не е познал од далеко, се изградил, се испоганил, ја опцул знаата. Потоа комшијата му рекол, ајде да го крстиме, Петкове, зошто пцуеш, вика? Па, зошто? Па како можеш да пцуеш, вика, таа знаатина, син ти е жената му? А, тога што е рекол, не важи, одреч, одреч, се одрекол. Да, така и со Зоран Заев имаме одреч, тој ќе речи и ќе одречи, ќе речи и ќе одречи. Овие години, пет години, го знаеме. Меѓутоа, многу е интересно, еве, да го слушниме самиот Васко Евтов како ги анализира емисиите. Бидејќи, многу беше состојбата критична во Македонија и со зреани условите Зоран Заев и неговата предавничка влада да си оди. И за прв пат се направија тие заеднички настапи на албански политички партии со ВМРО ДПМН, се собрат 61 пратеник спрема тоа што го слушавме и гледавме. Меѓутоа Кастриот Реджепи, кој е пратеник и член на БЕСА, сега веќе е исклучен, во интервјуто и од порано ние знаеме дека тој работеше во холандската амбасада, а пак тука беше и дојден и премиерот на Холандија, Руте. Па исто така познато е дека Кастриот Реджепи е многу близок со американците, со Калето. Во една прилика, големо интервјуто, не можам јас да го представам за овие 25-6 минути, големо интервјуто. Меѓутоа, на едно место, убаво вели, тој Васко го прашува дали имавте контакти, му вика, со американците, со Калето. Да, му вика тој, имавме контакти, како не, сите заедно. Демеки и Алтернатива, и Алијанса, и БЕСА, и ВМРО ДПМН. Потоа го коригира Васко Евтов и му вели дека, не, тој му вика, па сме имале порано контакти, не сега. Но, еве, да го вслушниме Васко Евтов, како тој ги анализира и како ги партали неговите жртви, а потоа ќе пуштам исто да видите како Васко Евтов предеше како маче покрај соба, покрај печка, како да кажеме, ние во Битолско велиме соба, меѓутоа печка, како преди на топлото, вака која ќе го галиш по грабо маченцето, тој преди. А инако во другите состојби ќе го видиш во лицето Васко Евтов, гризи, јади како лав, кини жртва. Ја кине, ја партали жртвата. Еве го да го видиме Васко Евтов, што ќе кажи. Знаете, 20 години. Сусема поинакви беа стандардите за правење интервјуа во Република Македонија. Луѓето, политичарите, има навика, има обврска да се појават на медиуми кај што ќе може да ги презентират своите ставови, кај што ќе може да бидат бомбардирани со прашања за тие ставови, кај што нема да дојдат само на медиуми кои се финансирани од нивната политичка партија и добиат прашања кои се нарачени и кои однапред ги знаат. Значи, во изминатите 20 години, во оваа емисија во Центар, имаат продефилирано повеќе од 3000 луѓе, на нив им беа поставени прашања. Многу мина од нив не може да се соочат со тие прашања. Многу мина од нив го прекинува или ги прекинува интервјуата во рамки на емисијата во Центар. Беше на сосема друга и поинаква демократска култура. Затоа оно што се случи со Сашо Тасевски за мене не е изненадување, но е изненадување за македонската јавност, која последните неколку години е научена да гледа само нарачени интервјуа и интервјуа со нарачени прашања. Не сте само глумец, не сте само директор. Вие сте добитник на награда
Черногрински за авторско милиство, во ние дели. Втора година, јавна личност. Сте била дел, сте била дел од политичка партија со чесволе на избори 2006 година. Можеме да ги прочитаме резултатите на изборите ако сакате. Добре. Не се баш добри за вас, ги прочитам ако сакате. Со свој ден некаде само околу 300-340 гласови. Да, да, не, да, добро се. Бевте дел од партијата на Шехтански. Таа партија беше баснуча за потпирање на Никола Груевски кога едеше на власт 2006 година. Да, точно, меѓутоа не кажа еден не работ. Погледнете колку материјали беа собрани за интервјуто со господинот Сашо Тасевски. Погледнете колку прашања беа подготвени за господинот Сашо Тасевски. Постоја пет блокови на прашање. Ние завршивме со вториот блок на прашање и господинот Тасевски го напушти интервјуто пред да бидат поставени прашањето од третиот блок на прашање. Значи постоја уште најмалку три блока на прашање кои требаше да бидат поставени на господинот Сашо Тасевски. За секоја цела вечерна интервју во трајање подолго 30 минути кое се прави за потребите на емисијата во центар, секој гостин се скенира како политички, така и психолошки, бидејќи во основа секој интервју е одредена симбиоза на политички и на психолошки моменти. Анализирате го, например, однесувањето на господина Сашо Тасевски. Тој доаѓа со маранче во својот ревер. Тоа значи дека тој е соживен со функцијата директор на Драмскиот театар. Тоа подразбира дека е подготвен да направи све да остане на таа функција. А тоа значи дека не сака да одговара на тешки прашања на неговото минато. Тоа е слаба точка на интервјуто со секој човек кој сака да заборави на своето минато. И тоа е техника и технологија која треба се користи во интервјуто секоја со гостите кои сака да заборават на своето минато. Погледнете го неговото движење. Полулево на секое тешко прашање. Човек кој се служи со десната рака, која сака да се врти полулево, тоа сака да избега од интервјуто. Видите, тоа е природно движење. Со левата нога се подпирате, а со десната нога се одбивате за да може да станете од столчето и да избегате. Тие што се служат со левата рака е обратна ситуацијата. Значи, гледате, после петата, шестата минута вие го гледате тоа движење на Сашо Тасевски полулево. Тоа значи дека веќе после петата или шестата минута тој психолошки се подготвуваше да го напушти интервјуто. Кога правите вакви психолошки политички анализи, тогаш нема шанса, почитани гледачи, нема шанса ниту еден гостин, ако не го напушти интервјуто, тогаш да не му биде многу, многу непријатно во интервју во емисијата во Центар или во било која друга емисија во светот, кај што новинарот сериозно се подготвува да ги пости сите непријатни прашања. Катала Џафери, пишувате дека дезертер. Дали се уште сметате дека Катала Џафери е дезертер? Катала Џафери во време на кризата, на војната во 2001, тоа е факт дека ја напушти македонската армија. 18 февруари 2013 година, пишувате. Катала Џафери избран за министр за одбрана. Дезертерот од Арама во 2001 година, кој потоа стана учка и покаша во припадниците на Арама, сега ќе биде министер за одбрана во најпатриотската од сите македонски влади. Каква иронија! Портоколовата телат, да преведам, портоколовите телиња, направи министер од талат. Тоа сте опишували на 18 февруари 2013 година. Исто мислите сега? Факт, дека е така тоа. Нема бегање од тоа. Дури имавте и песна на 19 февруари напишана за Талат Џафери. Сега јас би можел да ја прочитам таа песна, немам такви капацитети глумачки како вас. Ако сакате, може да прочитате вие, ако не ке се убедам јас да прочитам. Како велите, херојот на ВМРО. Во ВМРО-то цврсто мажи се калат, како Гази Мрамош и Џафери талат. Последниот од нив ки си кјути и ки си трае да биде она, рани куче да те лае. Талат е лавче јунак на мајка, ја брани земјава од секоја тралалајка. И секој од нас и свирка и си дува, ко Талат Џафери земјава ја чува. Херој е тој, македонец во душа, му го свртиш ли грб, те фатил за гуша. И клете секој што го неќе, тој сурат, време е до Александар Биста од Талат да турат. Се надам, думачки добро ја прочитав. Ова е ваша песна. Не знам, почитувани слушатели, вие ефби пријатели, зошто вака се извиличи ова моето видео кое сакав, односно и се уште сакам да бидам како што треба да биде прикажано, но апсолутно немам појма зошто ова ми се прави. Тука го слушнавте Васко Евтов, ќе продолжиме и понатаму да го слушаме уште еднаш. Меѓутоа овде каде што преди, како маче, тој вели дека
како ги познав, видете како ги познава психолошки, како действуваат неговите луѓе кои се на интервју. А видете како се тегни Кастриот Реджепи. Кастриот Реджепи тука ќе се тегни како питулица под вршник и Васко воопшто не му поставува некои прашања да го праша дали на вистина беше киднапиран од дали беше киднапиран од американците, не беше физички киднапиран од американците, меѓутоа дали американците го спречија, дали го спречија Кастриот Реджепи холандјаните, дали го спречија Европската унија, меѓутоа сепак нешто мора Васко да извади од него. Од ова интервју кој трае сат и нешто, воопшто ништо нема Васко. Киднапираниот пратеник, уценетиот пратеник, пратеникот кој беше спредон со Байрам Анди, кој е купен, уценет или киднапиран, на кој му е понудено, како вели Александар Николовски, сребро или олово, и на крај одбрав сребро, па го споредува со Байрам Анди, па дал гол со пета, па ги продал интересите коалициони, па не дозволил да се ефектуира народната волја на гласачите, кои гласале за промени или гласале за опозицијата. Значи, мноштво на спекулации, мноштво на работи кои се кажа, веќе време едно ексклузивно интервју со многу пикантерии, кои всушност објаснува што де факто се случуваше во тој процес и тоби за промена на власта во Република Македонија. 90 минути одлучените ли останете со нас, погледнете, нема да зажалите. Добро вечер, Кастриот Реджепи. Добро вечер. Се извинувам што не сте позади бела позадина, бидејќи вас ви одговарам може би повеќе пред бела позадина да зборите. Па, се едно, значи сум били пред бела позадина и пред други позадини, значи не е проблем. Меѓутоа станавте познат со бела позадина, како велат. Застанат пред бела позадина, веројатно некој со Калашников од страна на напишан текст кој вие само го прочитавте како Бранка Станковска или како спикер, исплашен човек, како велат, киднапиран, исплашен човек, бела позадина напишан текст кој е недостапен и за коалиционите партнери, и за партиските другари, а и за вашата фамилија. Што се случило со Кастриот Реджепи? Да, значи, јас мислам дека сум познат и пред тоа, но дефинитивно со ова случка сега ме знаат уште повеќе луѓе, пошто се зборуваше за мене. Бев пред бела позадина, за да без други детали, пошто не сакам да се открие локација дека што бев. Значи, бев во дом на еден мој близок пријател, пошто таа ноќ, не свиев јас таа ноќ, планирав како да го изведам, размислував да одам во собрание, на крај да решив дека најдобро да се засолнам, да не бидам недостапен и за да не се види, препознае во која локација сум, за да има последици пријателот многу близок што се баглува. Затоа бев таму, но умрот беше поради ненаспаната ноќ пред тоа, додека текстот беше пишуван од моја страна диктиран, за да имам некои поенти кои го напиша мојата сопруга, многу лош ракопис и 9 пати снимав и на крај една верзија, значи ја пуштив. Значи дури 10-ти пат. Значи да, како 9. Како да. Ми градоначалникот од Зрновце, кој 15 пати тоа на видео може да се гледа. Значи... Еве гледате, почитувани. Гледате, почитувани слушатели, односно вие кои ме следите на Фейсбукот, дека Кастриот Реджепи тука е како оптегнат, како питулица под вршник, ниту е уплашен, ниту Васко некако действува по негово, како што знае Васко, да уште на почетокот да го порази со 3-0 човекот кој му е противник. Но, како што реков, ќе продолжам и понатаму, но за жал не ми одговара воопшто, не ми одговара мобилниот телефон, не знам што се случува, на вистина не знам што се случува. Еве, ќе пуштиме повторно, сега ќе опуштиме Васко. Тогаш лошо било, еднакво имам секојаш дожа говори без писани белешки. Господин Реджепи, Белзите има и Мала Речица. Белзите има и во Струмица, во хотелот Вила Парк, кај што заед ги приме луѓето.
да не сте биле во мала речица, да не сте биле вила Парагострубица, бидејќи таму има бели ѕидови, можеби не сте биле ке некој пријател. Ако умарен сте биле, да не ве возеле по гепици, да не ве возеле по автомобили. Живот се наѓа во Скопје, во стан на многу близок пријател. Зашто формулацијата која употребува Александар Николовски, со него нели ги водите преговорите, под претставот на ВМРО ДПМН, тој вели дека Калашников може да бил ставен или под притисок на оружје, дека сте киднапиран и дека е било понудено сребро или олово, како што е нудал овој наркокланот во Колумбија, дека се било понудено или сребро или олово и дека вие сте биле под притисок, тоа да го прочитате. Што де факто се случува со вас? И втората поента која е, дека осен Билал Касами, дека вашиот син отишел во полиција и пријавил дека вие сте исчезнат. Ако сопругата ви го пишувала ракописот, односно ја го пишувала текстот со лош ракопис, може би таа била под некоја трема и таа била под некој стрес. Синот вас знаеш или кај сте? Значи, има, го слушнав делот од интервјуто или емисија на господин Николовски, таму беа изречени неколку невистини, меѓу кои дека и мојот син ме пријавил, значи мојот син беше со мене, другиот една престојка и посета кај сестрата. Пријавата е извршена од страна на мојот шура, на братот на жената, кој исто така е дел на партијата БЕСА. И поради тоа што господин Касами не може да ме пријави како исчезнат, пошто знаете, процедурата е само член на семејство може да пријави, значи го повикале и него, а он бил таму и во моментот кога ние отидовме во таа локација и пратив порака на мојата сестра и ќерка заедно со синот дека ќе бидеме окей, но ќе бидеме недостапни. Во целата ситуација сопругата пропуштила да информира братот незин и незините родители и тие стварно влегле во... Добро, почитувани слушатели, навистина не сум задоволен од ова моје јавување со социјалните мрежи, со Фейсбукот и зошто ова вака апсолутно не ми е јасно, не сум некој мајстор и не ги разбирам работите, но еве сега ќе одиме понатаму да го видиме Васко Евтов со Билјана Ванковска. Мислам дека е Билјана Ванковска. Абдулаке Мадеми, или ректорот на Скопското универзитет. Тоа е Никола Груевски. Ако Никола Груевски е човекот кој мотивира на таква атмосфера, што нарушение на устав... Слушайте, господин Груевски, па ја не е ништо против вас. Ова е веќе ваше глумење, ве молам. Ја ваков разговор не прифаќам. Вие ако сакате, не ме ме толкувате уште да ми сораците правите дека... Ја тоа не го направам. А зашто немате ништо против што? Што? Сака да ви ако рекам... мислите дека не можете... Да ви вие сваќате, ја се чудам на капацитетот на медиумските личности, односно професионалци во медиумите, да не сватат дека тој ден во рок од 12 часа ние покажавме професорска непослушност пред ректор и председател на интеруниверзитетска конференција, од кој добивме покана да учествуваме, по консултација на пленумот беше. Ние не сакаме да дадеме легитимитет на една фарса. Значи, во време кога законот е пред второ читање, нема никаква смисла, освен на Груевски, да му покажеме дека сме кооперативни. Ние на ректорот му кажавме не и си навлековме гнев. На премиерот му рековме не, иако зборот беше во собрание. Знаете како изгледаше тоа целата камарила негова од ректори, од професори и тој не ги консултираше. Тој влезе во дуел ваму, без да ги праша неговите од неговиот тим. Дали сакате да одите во собрание затоа што професорскиот пленум и Ванковска вела сакаат во собрание? Значи, целото тоа движење и пренесување и на медиумите, и на професорите, и на ректорите, и на владата, од една локација на градот на друга. И потоа повторно ми му влеговме, не затоа што немаме аргументи, туку затоа што нашиот став остане издали под еден кров. Тој не е домаќин во собранието.
тој нема овластување, тој покажа, тој ви се разголи пред јавноста и вие ми викате дека јас сум била подавнички настроена. Зашто ви се случи ова? Како зошто ми се случува? Зашто што вие мислите ми ту политичка партија? Сакавте да се китите со туѓи перија. Не, да се китите со туѓи перија. Да се китите со перијата на студентите, знаете. Е штета за студентите. Не, па не думава штета на студентите. Не, јас... И целата таа една... Што сакате, сакаше да замолчаме? Од еден чист студентски протест. Што сакате, сакате да замолчаме? Против кого Груевски не можеше да направи ништо. Знаете, на Груевски му е лесно да излезе против мене на Ванеска. Ќе очевидно не дојде со добра мисла. Но кај студентите е на чиста Никола Груевски не можеше да направи ништо. Вие ме имавте и одеднаш рефлекторите... Оттаде знаете вие што планираме ние во следната... Ја било што направивте. Ама не што направивте. А што видовте при разговорот и кажа дека не сте биле тука? Премиере, јас немам ништо против вас. Немојте ве можете, бегале снимки по Ако тоа му кажавте лани, премиере, ја не ништо против вас, они ќе ви ги собереше против вас како премиер на Република Македонија. И како немате тоа укинува автономијата на университетот? А вие би се пазарале со него, да не го чепка по факултетот, а све што сака да па е друго и да зашто било каде. Ај, зашто, просоке? Па е втор пат бегате. Еднаш избегавте од Груевски, са бегате од мене. Направете си филм. Ете, почитувани слушатели, го видовте Васко Евтов како е остар таму. Ај сега да го видиме како Васко Евтов преди како маче со Кастриот Реджепи. Тоа пријавил. Наша шурата е човекот. Дека исчезнат. Он фроше ми ја пријавил дека сестрата, мојата сопруга. Значи, пријавил дека вашата сопруга е исчезнат. Да, да. И со тоа ја пишува, таа ви го пишува горе. Значи, синот не, вас... он јас диктирав, значи, синот... ја прашав каков ти е ракопис, ок постоја многу лош ракопис. Значи, синот вас да. Не ве пријавил. Значи, тоа е едната теза. Едната вашиот син не знае кај сте. Да, теза тоа е тоа е точно, значи не ме пријавил синот, едниот син помалиот беше со нас, заедно со сопругата и мајка ми. А другиот син е на посета во престој кај ќерка ми после локалните избори за да се одмори, пошто исто он дел на движењето БЕС е активист, отиде таму и се погоди, тоа беше би го обезбедувал сега. Да, точно. Кој е закана? Кој е закана? Кој е тоа? Што, например, би го обезбедувал? Ајде да го видиме Васко Евтов, почитувани слушатели, на следното. Ова е со Билјана, ова е со Гриновски. Па зашто да направи кога немаме коалиција? Па се нудите! Ние се нудиме! Па се нуди, па што е ова? Како да го истолкам? Се нудите! Па земете не во коалиција! А тоа го викате на ВМРО-ДПМНЕ? Никако! Па евете го викате! Никако тоа не може да се толкова така! Се толкова букви болгирани! Не сакаме никој да не земе! Сакаме да направиме коалиција на равноправна основа! Зато обединување на... Па зашто те се обединувате ако не идете на избори? Ма како чекайте се? Ама што е суштината на политичка партија? Ама вие сакате суштината на прашања? Ајде да одговорам зашто не се дърваме од лидер. Вие останете лидер? Не. Кимате? Сакам да ви. Или ви 500, не ви 800, или ви 500 кимате? Ето, почитувани слушатели, го слушнавте, го видовте Васко Евтов како тука, како што реков преди, како маче, а пак очите изваде на Соуза Грчева и на Билјана Ванковска. Па да видам тука дали ќе го најдам некаде Сашо Тасевски. Мислам дека го видовме. Последното беше со Угриновски. Ајде да видиме и со Угриновски, бидејќи времето помина. Господин Угриновски, вие сте сега председател на Титови устрелни сили. Повеќе не сте председател на Сојуз на Титови леви сили. Јас сум се уште председател на Сојуз на Титови леви сили. И како веле во Скопје, еднаш кодеш, цел живот кодеш. Значи, кодо сте биле, кодо сте останале. Дали треба да се тоа докаже? Мишо треба повеќе се докаже. И на Тарава пише нешто, па не ли ние признавте дека вашето кодошко име е Ле Корбюзие? Не, наведеното во списите е Ле Корбюзие. Како со мене сте имавте? Да. И рековте, кај мене има 2,5 страници, а кај Владе Милчин има 400 страници. И рековте пред 3 години, дека се гордевете што сте биле кодошко. Не,
се гордеам сега дека сум помогнал во, без да знам, во разрешување на улогата на палестинските командоси од тоа време. Сте биле кодош или не сте биле? Сте биле. И сега прв пат во светот јас гледам кодош вака да вреска, да вика, да се прави принципи. Но не сте кодош. Кодош е кодош. Да. Дали сте француски кодош, со француско кодно кодош ниме ле курбезие, или сте некоја со латиноамериканско, то не е менува суштината. Вие сте кодош. И затоа сметам дека треба да бидете презател на Титови кодошки, пардон, Титови лустрирани сили, не на Титови леви сили, страмота е. Ваков кодош да биде на чело на партија која носи име на Титов. Вака сега, зошто дозволувате... Ете, почитувани слушатели, и вие кои ме следите на социјалните мрежи, ете така, зборува Васко Евтов со едните, зборува поинаку со другите, а пак, како што реков, со кастриот Реджепи, предеше како маче. Бидејќи ви треба да бидете конструктивен, да бидете кооперативен, се говорат за сини торби, се говорат за одредени купување на пратеници, суми од 1 милион, 2 милиони евра и така натаму, и така натаму. Се појавува некој албански портал, кој вели дека сте оценети со снимка на Изет Меджити од изборите 2017 година. Не знам кој е тој портал, можам и да го цитирам или можам и да го видиме. Која е поентата на Васко Евтов, не знам. Која е поентата на Васко Евтов? Не знам, ми остана уште 2-3 минути. Васко, веројатно ќе одговориш. Како можеше вака да ги парталиш Билјана Ванковска, Соуза Грачева, Сашо Тасевски, Угриновски? А зошто приедиш како маче пред кастриот Реджепи, кој очигледно е дека човекот сам призна се уплашил, а од ошто да се уплаши кога во собранието го штитат во собранието, е заштитен со полиција, е заштитен со телохранители, бодигарди, не знам со што не е заштитен кастриот Реджепи, и дека кастриот Реджепи избега од она што требаше да го направи, се скри тамо некаде како глушец, па беше појавен и тој на некоја бела позадина да не се знае. Па тој како може да не се знае кога го плаќа македонската јавност, кога го плаќаат сите оние што работаат? Чии пари зема кастриот Реджепи да бега од одговорноста? Тој е пратеник таму, тој е негово право да влези во собранието и да гласа против паѓање на владата на Зоран Заев, ќе биа 60-60. И зошто требаше да се крија кастриот Реджепи, па после вие да го напаѓате сега Николовски? Воопшто мене не ме интересира, ниту го бранам Николовски, ниту го бранам Мицковски. Меѓутоа, до каде со ваквото новинарство? Пред тоа го гледав Боби Христов, го направе партали Мицковски. Другата вечер му дојде на интервју Радмила Шетеринска, па ја галеше по косата. По косата ја галеше, не знаеше какво прашање да ја постави на Радмила Шетеринска. Со вакво новинарство нема другари, така да се изразам, другари, како комунистите. Со вакви интервјуа, со вакви подпикнувања, не може тоа. Знаеме ние дека Реджепи е и партијата Беса беа спонсорирани од Ердоган, беа спонсорирани од Саудиска Арабија. Знаеме колку пари добиваше, знаеме што прави кастриот Реджепи. Ние ги знаеме тие работи, не ги знаете само вие, но меѓутоа не давате шанса. Не, вие не, зошто Васко ти не откри дека тој е религиозен човек и дека действува од таа гледна точка и дека соработува, е голем, најголемиот соработник на американците, на холандјаните, најголемите противници на Македонија. И пари, велите, ВМРО ДПМН е имало пари. Па парите ги донесе кастриот, па ги донесува холандјаните, ги донесува другите луѓе парите. Не ги донесе Николовски, многу пари имал. Премногу пари имал.
Навистина, многу пари, премногу пари. Меѓутоа, тие пари не се од, како што секој ден го зборувате Груевски, па Груевски, па гулаш три пати на ден ќе јади, па пет пати ќе јади, па овај бил, па онај бил. Дајте, застанете малку на линијата на македонците, застанете на линијата на македонската држава, на Македонија, затоа што без Македонија, македонскиот народ ќе нема ни плата. Ни јучуп, ни ова, ни она. Едно време, јас се веќе ви кажам отворено, пријателски пријателе Васко, дека во Австралија бевте многу популарни, меѓутоа во последно време со овие стандарди што ви направив еве споредба, предевте како маче пред кастриот Реджепи, а пак партал како лав ги изедовте, жртвата изедовте Билјана Ванковска, Сашо, Угриновски, па и многу што други, мислам, зашто ви честитам, така треба да биде. Меѓутоа, кажете сега следната емисија во четврток, зошто предевте како маче на топло, пред печка, пред на оганче и така натаму, пред кастриот Реджепи, кој беше седнат пред вас и се ширеше како питулица под вршник, насмеан, расширен, и ништо од она вие, господине Васко, што кажувате, дека како треба да го оцените тој човек што му правите интервју, како да го поразите 5-0 во првите 5 минути. Но од тоа немаше ништо. Ништо не видовме. Толку од мене.